Со два гола во 90-тата минута Брегалница беше поразена од Силекс. Натпреварот стартуваше со жолт картон за домашниот Тацевски уште во втората минута од натпреварот. 10 минути подоцна, српското засилување Филиповиќ постигна за 1:0, резултат со кој екипите заминаа на полувреме. Второто полувреме во првата половина помина без промена на резултатската табла, а тренерите извршија по три замени. Георгиев во 68-та биеше за 1:1, а Наумов, кој влезе во 55-та минута во игра, постигна за водство на Брегалница во 79-та минута од натпреварот. Во 82-та минута стрелецот за Силекс Филиповиќ заработи жолт картон. И додека се изгледаше дека работите се одвиваат во полза на штипјани, во 90-та минута домакините докажаа дека фудбалот се игра до последната секунда. Во само една минута со головите на Глигоров и Додев, Силекс стигна до победа со конечни 3:2 и ги заработи скапоцените три бодови, а Брегалница се враќа во Штип без бодовен напредок. Ова е прва победа за Силекс во последните шест мечеви, додека Брегалница од победата над Македонија Ѓорче Петров на 9 април забележува два порази и едно реми. Во следното коло на 3 мај, Брегалница ќе ја има тешката задача да го пречека лидерот Вардар на домашен терен.